Само неколку дена не дел големата победа од завршетокот на оваа наметната политичка криза. Само со 63 освоени пратенички места Македонија ќе има своја иднина, потенцира Никола Груевски на митингот на коалицијата за подобра Македонија предводена од ВМРО ДПМНЕ. Има народ кој си ја сака државата, кој знае да просени и да расудува и знае да каже не кога некој сака да си поигра со него и со судбината на неговата држава. Драги пријатели, ова беше период зад нас во кој што видовме кои се намерите. Видовме дека Заев се здружил со криминално-разузнавачки структури, дека се здружил со некои центри кои што имаат други планови со нашата држава, дека си направиле договор тие нему да му помогна за премиер, а тој ним за федерализација, за кантонизација, за двојазичност на целата територија, за промена на уставот. Но човекот го подцени својот народ и си ги кажа намерите, аучен да добие и повеќе гласови од албанците, верувајќи дека македонскиот народ нема да се свести за тоа што се плановите и што следува после тие работи, си ги кажа работите, си ги кажа плановите. Со својот глас, делчевчани во недела гласаат за поубаво и просперитетно Делчево, дополни Груевски во своето обраќање. Делчево ќе добие газ преку гасовод. Ќе се гради газ кон Делчево во наредните 4 години и секое домакинство ќе може да се приклучи на газ и да има поевтин енергенс. А исто така и индустријските капацитети ќе може да користат газ. Се предвидува изградба на магистрален гасовод Делчево разводци, со што природниот газ ќе стане достапен за граѓаните овде во Делчево и индустријските капацитети, и тоа ќе биде инвестиција од 3 милиони 900 илјади евра. Се предвидува градба на пречистителна станица за третман на отпадни води за жителите на Делчево, како и изградба на филтер станица за прочистување на површинска вода за пиење од браната Лошана и проширување на водоводниот систем. Со овој проект ќе се реши проблемот со сигурна вода за пиење, како и за третирање на отпадните води во градот Делчево, инвестиција вредна над 18 милиони евра. За нас Македонија е респектабилна држава со позитивни политики за развој. Нека и во недела овој тренд продолжи понатаму. Para España, Macedonia es un país amigo. За Шпанија, Македонија е пријателска земја, земја од доверба со која имаме многу заеднички работи и со која одржуваме блиски односи кои што се зацврстени и ќе бидат одржувани во иднина. Многу важно е во недела сите да го искористат своето право на глас и да ја заверат својата иднина, истакна носителот на кандидатската листа за пратеници на ВМРО ДПМНЕ и коалицијата за подобра Македонија. Досегашните гласачи на СДС испрема досегашните гласачи на помалите политички партии. Ние, сите овде, имаме обврска да подадеме рак и да кажеме, браќа и сестри, на некои следни избори, кога во Македонија ќе се надпреваруваат раководства на политички партии, кои што и двете ќе бидат патриотски, слободно одлучувајте по ваша волја. Гласајте за која партија сакате. Но на овие избори мораме да се обединиме под бајракот на Македонија. Пред Делчевчани, своји обраќања има и кандидатите за пратеници од овој регион, како и дел од политичките партии и коалиционни партнери на коалицијата за подобра Македонија.